Сакам да ви искажам голема благодарност на Министерството за труд и социјална политика и локалната самоуправа на град Кавадарци. Причината поради која сме денес овде собрани на оваков свечен момент е отварањето на групата Дзвончица во составот во село Возарци, во составот на нашата установа Рада Поцева Кавадарци. Со ова се надеваме дека ќе се реши проблемот околу згрижувањето на овие деца во села Возарци и околните места. Возбудата е присутна кај сите нас, а посебно кај младите деца, кои впрочем и ќе се згрижуваат во ова група на возраст од 2 до 6 години. Сите услови се обезбедени од наша страна за непречено одвивање на воспитно-образовниот процес, односно обреба со мебел и дидактички игровни средства. Од моје име и од име на сите вработени од нашата установа, на сите дечиња им посакуваме пријатен и безгрижен престој во ова градинка. Мене пред се денеска ми е чест и задоволство што сум присутен во Возарци, во село Возарци, кај што успеавме да направиме детска градинка од еден постоечки напуштен објект, да го реновираме, да го ставиме во функција и да можат овие дечиња тука во ова село да си имаат безгрижни детски денови, предучилишни настави, каде што ќе бидат еднакви равноправни со сите други дечиња и во како што се во градот и во другите населени места. Пред се за Возарци ми е задоволство за тоа што Возарци е едно живо село, кај што има повеќе од 800 жители, стални жители, блиско село до градот и се надеваме дека со ова градинка и со други планови кои што ги планираме во наредниот период за село Возарци, дека Возарци ќе наликува на некое поурбано село, каде што ќе биде чест и задоволство и да се живее, така да нема да има недостатоци во делот на она што значи 21 век или потреби на самите жители во ова село. Сакам да ја поздравам од моје име, да ги поздравам најмладите, да тука се има повеќе и повеќе дечиња, да излегуваат повеќе генерации, успешни генерации и нормално Возарци како село да се го регуваме и почитуваме. Мене ми е навистина среќен ден, секој ден во кој што отвараме градинки во рурални места. Затоа што навистина децата и од урбаните и од руралните места треба да имаат еднакви можности за старт во животот. Предучилишното образование е основа на образованието, основа на воспитанието на децата. И токму затоа оние дечиња кои што имаат можност да одат во градинка имаат подобри резултати во основно, во средно училиште, но понатаму стануваат и попродуктивни граѓани кои што ја движат економијата во нашата држава. Токму затоа ние како влада сме навистина посветени да инвестираме најмногу во предучилишното образование. И тоа го правиме со конкретни мерки. 180 милиони денари се инвестирани во претходните 2 години само во инфраструктура во предучилишно образование. 15 милиони евра се обезбедени од Светска банка за дополнителна инфраструктура во детските градинки во наредните 3 години. И за наредната година се обезбедени 105 милиони од буџетот на Министерство за труд и социјална политика за предучилишно образование. Но не е само инфраструктурата, дополнително вложуваме во вработените затоа што мотивирани и квалитетни вработени значат и квалитетно предучилишно образование и вложуваме во програмите за рано учење и развој и за прв пат во Македонија е воведена програма за социјоемоционален развој каде што колегите помеѓу себе вложуваат во развојот на нашите деца. Но морам да истакнам дека градоначалникот на вистина ја споделува истата визија како и владата, а тоа е дека инвестицијата во децата е најисплатлива инвестиција за одредена општина или за државата. И токму затоа постигнавме огромен успех и за само 2 години отворивме низа на градинки, проширивме капацитети и ги подобривме стандардите и квалитетот за рано учење и развој. Нека ни е на честито на сите нас, но најмногу на децата. Благодарам.